Во парк во Топанско поле во општина Чаир денеска беше промовирана детска едукативна инсталација со наслов "Приказна за Јованче и Марика, барајќи го патот до дома ја наоѓаат чоколадната кукичка". На промоцијата присуствуваа градоначалникот на општина Чаир Висар Ганију, директорот на јавното претпријатие Паркови и зеленило и градоначалникот на град Скопје Петре Шилигов, кој истакна дека главната цел на овој проект била преку облагородување на јавниот простор, избогатување на културните содржини на градот, да се поттикне детската фантазија и игра и да се влијае врз развивањето на детската креативност. Вакви детски инсталации постојат на Водно, постојат во градскиот парк, постојат во паркот Македонија, меѓутоа за прв пат отвараме на така наречената онаа страна на Вардар. Овдека го реконструиравме паркот на улица Дижонска, гледате дека е започната реконструкцијата овдека на паркот околу оваа детска инсталација Чоколадна куќа, веќе ни е готов лавиринтот, ќе продолжиме со реконструкција и со изработка на паркот. Ваква дисперзија на културата, на културни настани, особено за нашите најмлади, за нашите најмили, ќе вршиме низ секое населено место во градот Скопје, затоа што Скопје и заради својата големина, меѓутоа и заради навиките на живење станува полицентричен град, односно град каде што луѓето живеат во повеќе центри. Шилигов исто така потсети за неодамнешните активности на градот со цел на жителите на општина Чаир да им се овозможат повеќе места за релаксација и рекреација, а исто така најави нови проекти кои ќе им го олеснат секојдневното функционирање на чаирчани. Овдека веќе знаете дека градот ја води инсталацијата, изработката на булеварот Босна и Херцеговина, булеварот Христијан Тодоровски Карпош, во тек е проектирањето на тунелите на Вардар. Очекувам дека на тунелите под Кале, очекувам дека со таквиот бит на активности на градот ќе го изедначиме можностите на граѓаните на градот Скопје. Автор на идејното решение е Филип Петровски. А градските власти апелираат како до децата, така и до возрастните, со грижа да се однесуваат кон овој парк, но и со сите останати. Исто така општина Чаир и градот Скопје имаат изработено план за создавање мрежа на велосипедски патеки на територијата на Чаир, а како прва етапа за нивната реализација е велосипедската патека на улицата 2 Македонска бригада.